Сојузот на синдикати на Македонија не отстапува од барањето минималецот да се зголеми на 500 евра, потврдија тие денеска, негирајќи дека се во дефанзива. Сојузот на синдикати нема да остане мирен се додека не се подобри стандардот на граѓаните, а тоа значи покачување на минималната плата, а со тоа и зголемување на сите останати плати. Високите цени, паѓањето на стандардот, инфлацијата, особено на цената на прехрамбените артикли и зголемената вредност на потрошувачката кошница, се во прилог на синдикатот, но резултат нема. Ние бараме од владата да се најде решение да Социјално-економскиот совет што поскоро се сретне и многу други работи да останат понастрана, за да видиме како граѓаните подобро да живеат во оваа држава, за да не ги изгубиме младите да заминат од оваа држава. Последен пат, синдикатот своето барање за 500 евра минималец гласно го кажа одамна. Значи ли ова дека е притиснат и дека тивко отстапува од идејата? Не, ние нема да отстапиме, како што претходно кажавме, нити некој може да не притисне од барањето, нити пак може да влијае на нашите одлуки. Ние сме едногласни во тоа и сѐ уште ќе бараме, како што претходно кажав, дури и повеќе од 500 евра, пратејќи ги сите овие моментални ценовни шокови кои што ги имаме во државата и со тоа да на работниците им го подобриме стандардот за живеење. Нова седница на Економско-социјалниот совет е неизвесно кога ќе има, но прашање е и тогаш дали минималецот ќе се најде на дневен ред. Освен Албанија, Македонија има најнизок минималец во Западен Балкан.